Добро вечер. Вести во 18. Ова се на Станите на денот. Огнената група доби високи функции во ДУИ. Отчетот на министрите одложен за две недели. Би им кажал на другите партии да земаат малку да учат од ДУИ. Почна грејната сезона. Парното во Скопје некаде млако, некаде го немаше. Не е доволно, не е да млаки, да. Млак. Дали го пријавивте? За време, не пријавив ништо. Премиерот Ковачевски уверува дека струја, грејење и храна ќе има за сите. Никој буквално нема да се мисли да избира помеѓу храна и грејење во текот на зимата. Македонскиот динар во Србија, српскиот динар во Македонија. Од 1 ноември се проширува курсната листа. Како во урбаниот хаос се движат слепите? А што ако нема некој да ви помогне на семафор? Ке се чекаш? Меѓународен ден на белиот стап дочекан со истите маки. По 15-ти пат, ултрамаратон Нова Градишка Крушево. Балканот не го заборава Тоше Проески. Расплетот во ДУИ на денешниот Централен совет во Тетово траеше побрзо тоа што веројатно се очекуваше. Само еден час. Сепак, ова и не е изненадување со оглед дека Али Ахмети уште синоќа постигнал договор со така наречената огнена група за распределбата на функциите во врвот на партијата. Па денеска остана само формалниот дел. Во раководството веќе не е Артан Груби како организацијски секретар, а на негово место е избран градоначалникот на Сарај Блерим Беџети. Во Тетово беше Михајло Видимлиски. Централниот совет на интегративците на состанокот кој го водеше лидерот Али Ахмети траеше само еден час и едногласно ги прифати неговите предлози за новото партиско раководство. Огнената група која дојде заедно на состанокот уште синоќа на координативната средба со Ахмети постигнала договор со кој добија позиции во раководната структура на партијата. Па денеска остана само тој да биде формализиран. Така, на местото на вице-премиерот Артан Груби за нов организацијски секретар во ДУИ е избран Блерим Беџети. Изет Меџити остана нова еден од подпредседателите, а Муса Џафери ќе биде председател на надзорниот совет. Од позначајните функции, Фатон Ахмети е избран за генерален секретар, а за првпат е избран и секретар за еднакви можности, позиција која е доделена на Саранда и Мери. Очиглено незадоволен од состанокот, беше единствено Тала Џафери, кој револтирано ја напушти салата. Тој предложил да се додаде уште еден подпредседател за гостиварскиот огранок, но не е добил поддршка. Денешниот ден е доказав на трепартиската демократија, оцени портпаролот на партијата Бујар Османи. Денеска е дојден со еден предлог кој што е консензуален, кој што ги задоволува сите и така ја добива поддршката на сите членови на сите. Ама Тала Џафери не беше задоволен спикерот и председател. Да, мислам дека он побара уште еден подпредседател, меѓутоа тука има малку статутарни ограничувања. Ахмети тоа го стави на гласање, не доби поддршка и тоа е тоа. Јас, без да бидам нескромен, би им кажал на другите партии да земаат малку да учат од ДУИ, од тоа како се прави демократија. Денешниот епилог уште пред состанокот го навести и лидерот Ахмети, кој на влегување кажа дека нема огнена група, а партијата продолжува единствена. Не би долго, знаеш, да ја дојат баш дојат. Ал те калуан, пак да си да попизи там. Пак на си ну капатор, менаджим, дебатим, диалоги, кој барбаќе, Сепак, дали денешното примерје ќе биде трајно или само времено, доправа ќе се види. Сепак, овде не завршуваат партиските активности. До крајот на месецот се очекува членовите на партијата кои што се дел од извршната власт да дадат отчет за сработеното. Поранешната министерка за одбрана и заменик председателка на СДСМ Радмила Шекеринска е избрана за подпредседателка на партијата на Европски социјалисти ПЕС. Ми представува огромна чест да ви информирам дека на Конгресот во Берлин ме избра за подпредседател на партијата на Европски социјалисти. Честа е дотолку поголема што ова е прв пат ПЕС да избере на таа позиција личност која доаѓа од земја која не е членка на Европската Унија, напиша Шекеринска на својот Facebook профил. За изборот и честиташе премиерот и лидер на СДСМ Димитар Ковачевски, оценувајќи го како голем успех и убава вест за земјата и македонските
Европските социјалдемократи. Инаку на Конгресот на партијата на Европски социјалисти во Берлин за нов председател е избран долгогодишниот премиер на Шведска и лидер на тамошните социјалдемократи Стефан Ловен. ВМРО ДПМН и денеска го посочува извештајот на Европската комисија за Македонија како доказ за слабиот реформски капацитет на власта. Велат дека во клучните области забелешките се повторуваат 3 години. Ковачевски изгледа ги преспал препораките на Европската комисија и од 2021-та и од 2020-та година. Недостасува реализација во клучните области. Ова се однесува особено на препораките за реформа на јавната администрација, градење на конкуренција на пазарот, слободно движење на стоки и работници, како и правото на интелектуална собственост. Оценката на Европската комисија во многу делови е дека нема никаков напредок во спроведување токму на препораките од комисијата во неколку претходни извештаи. За прв пат, владата е подобро оценета од Европската комисија во однос на опозицијата, порача премиерот Димитар Ковачевски. Според него, концептот на ВМРО-ДПМН е антиевропски. Другиот концепт за оваа држава не понуди никаква алтернатива. Тоа што тие го нудате, да имаме горд и сиромашен народ, кој што ќе седи на мала маса, тука во државата, изолиран, раскаран со сите соседи, без отпочнати преговори со Европската Унија. Ја знам дека нашите граѓани сакаат да бидат дел од Европската Унија, да бидат дел од заедница на држави во кои што има економски просперитет, во кои што има социјална правда и во кои што има владење на демократијата. Најмалку 40 загинати во експлозија во рудник на северот на Турција. Спасувачите во трескавична потрага по преживеани. Германската полиција уапси 75-годишна пензионерка, обвинета дека е лидерка на терористичка група. Почна грејната сезона. ЕСМ го одржа зборот и утрово го пушти парното во Скопје. Но дел од граѓаните се жалат дека било млако, а некои објекти воопшто и го немале. И покрај неизвестноста околу набавката на енергенсите и директорот на ЕСМ Ковачевски и министерот за економија Бектеши уверуваат дека во ниту едно сценарио проблеми со снабдувањето нема да има. Игор Стефановски ги има деталите. Утрово почна грејната сезона. Поради високите температури, грејањето во Скопје првиот ден траеше само 3 часа. Директорот на државната компанија ЕСМ Васко Ковачевски изјави дека утринава испорачале 997 мегават часови топлинска енергија. Парно сепак немало во 85 згради. За ова според Ковачевски виновни се самите граѓани бидејќи не им биле подготвени инсталациите. Можно е да самата стамбена заедница не била доволно подготвена да ги прими топлинската енергија. Во делот на топлинските пумпи, во делот на подстаниците, во делот на електричната енергија и во делот на поправка на системот. Одговорноста не е на страната на ЕСМ, не е на страната на вработените во топланите. Одговорноста треба да се лосира кај граѓаните и треба свесно и совесно да се подготват да ја прима топлинската енергија која што ние ќе испорачаме во наредниот период. За сега енерген за парно е обезбеден до крајот на месецов. Природен газ за сега се нарачува периодично поради движењето на цената на газот на берзата. Но ако снема газ, топланите исток и запад ќе испорачуваат топлинска енергија на дизел, кој моментално е најскап. Иако грејната сезона е почната, надлежните веруваат дека е испорачена максимална топлинска енергија. Сепак дел од радиаторите на Скопје ни се млаки или пак се ладни. Граѓаните кои се загреваат на парно велат дека имале недоволно загреани радиатори. Оние кои се загреваат на струја пак очекуваат повисоки сметки. Дали беа доволно загреани радиаторите? Не доволно, не да, млаки, да. Што очекувате, каква зима ќе има? Доволно, еве, добро. Па ќе видиме, сега, кој може да знае унапред. Млака како што изгледа сега да сега е добро. А пријавивте ли некаде дека имате млаки радиатор? Не, нема потреба, уште е топло. Млак. Дали го пријавивте? За време, не пријавив ништо. Не пријавив, оти требаше да ги одштрафам овие, да пуштам воздухче. Па сега, добро, јас сум на јужна страна и добро ми е. Јас не сум приклучена на парно. Како се загреват? Па со термопечки. Стравувате ли на повисоки сметки за електричење? Сигурно, веројатно, очекуваме. Како ќе се помине зима?
Тешко многу. Со стартот на грејната сезона се очекува изголемена потрошувачка на електрична енергија, со оглед дека многу домакинства и фирми се греат со панели, печки или инвертери. Министерот за економија Крешник Бектеши изјави дека земјава не зависи од никого кога е во прашање струјата. Вклучен е и првиот блок во рек Битола, а во ТЕЦ Неготино и вториот котел. Во дело на регулираниот пазар, домакинствата, малите потрошувачи и секако правиме напори и за делот на слободен пазар, цела зимска сезона ќе бидат снабдувани во кутите со електрична енергија од домашни капацитети. Ние не зависиме од другите држави, ние сами сме се подготвувале за све да покриваме домашно, за да немаме зголемување и на цените, а дополнително на тоа да не зависиме на тоа што би се случило во регионот, во Европа или пак глобално. Инаку граѓаните од едниот месец за парно ќе добијат сметка од АДСМ снабдување со топлина. Ова ќе важи и за сметката од октомври која ќе ја добијат во ноември. Од државната компанија уверуваат дека имаат подготвено се за да ги услужат граѓаните кои се приклучени на парно грејењето. ЕСМ ги објави и телефонските броеви на кои граѓаните можат да ги пријават дефектите. Премиерот Димитар Ковачевски соопшти дека министерствата во септември ја намалиле потрошувачката на електрична енергија за 20%, согласно препораката на владата. Вети дека струја, парно и храна ќе има за сите граѓани зимава. Денеска и граѓаните на градот Скопје и сите граѓани во државата можеа да се уверат дека Северна Македонија е земјата која што прва пушти топлинска енергија во својот главен град, за разлика од некои други држави кои што го одложија. Ние не оставаме никого сам во време на оваа криза. Ние се обврзавме и јас се обврзав и тоа ќе го исполниме. Никој буквално нема да се мисли да избира помеѓу храна и грејење во текот на зимата. Заштедата на министерствата во текот на изминатиот месец во однос на истиот месец минатата година е 20%. Значи, кога се сака и кога се има насока и цел, тогаш и се може. Затоа повикувам, согласно можностите, сите да придонесеме кон намалување на потрошувачката на енергија. Советот на Народна банка донесе одлука за вклучување на српскиот динар на курсната листа на Народната банка. Одлуката, како што информираа, ќе почне да се применува од курсната листа формирана на 1 ноември 2022 година. Со вклучувањето на српскиот динар во листата на валути кои може да се купуваат и продаваат на девизниот пазар, се отвораат можности за поедноставување на економската соработка и се дава поттик на економските субјекти во интензивирање на трговските и финансиските текови меѓу двете земји. Имајки предвид дека Србија е еден од позначајните трговски партнери на нашата држава. Истовремено може да се очекуваат и поволни ефекти во поддршка на услужните дејности, со оглед дека е значаен бројот на туристи од оваа наша соседна држава, соопшти Народната банка. Предходно и Народната банка на Србија донесе одлука за ставање на македонскиот динар на својата курсна листа. Попладнево во центарот на Скопје се случил помал инцидент, што го предизвикале грчки навивачи. Според сведоштва на граѓани, групата навивачи кои веројатно биле дојдени за надпреварот меѓу женските ракометни тимови на Металурки ПАОК, што се играше денеска во Скопје, се симнале од автобусот кај Рекорд, а потоа се упатиле кон плоштадот. Попатно, вербално и физички нападнале маж кој носел дрес на македонски клуб, а потоа вербално нападнале и вработена во една од продавниците во центарот. До посериозен инцидент не дошло поради брзата реакција на полицијата, која ја изолирала групата, а потоа ја испратила до автобусот. Инаку, Металург го загуби денешниот реванш надпревар со шампионот на Грција во второто коло од Европскиот куп. Синоќе во Трговскиот центар Бисер во аеродром се собрале околу 300 средношколци на договорена тепачка. Поголем инцидент за среќа спречила полицијата. Очевидците рекле дека средношколците биле собрани во и околу Трговскиот центар, но полицијата брзо и ефикасно ги разбила групите. По собирот на децата, полициското присуство во Трговскиот центар Бисер било зголемено. И минатиот месец на социјалните мрежи кружеше видео од сличен ваков настан во Дебармало, кој предизвика бура реакции во јавноста.
Од страна на полициски службеници од СВР Скопје, ЕВР Аеродром, преземени се соодветни мерки и активности, но не дошло до нарушување на јавниот ред и мир. Во врска со настанот со присуство на родители, во полициската станица Аеродром бил извршен разговор со тројца малолетници, кои појасниле дека во трговскиот центар требало да има физичка пресметка помеѓу две групи. ВМРО ДПМН тврди дека владата планира да ги приватизира студентските домови. Ова според партијата ќе значи и поскапи услуги за студентите. Студентски домови во кои условите се на мизерно ниво. Студентски домови со поплави во собите, руинирани тоалети, паднати тавани и мензи во кои се служат продукти со изминат рок. Владата, наместо да се занимава со решавање на овие проблеми на студентите, та е преокупирана со приватизирање на студентските домови. Зошто? Дали може би по приватизацијата веќе се знае кој ќе стопанисува со истите? Односно, дали веќе криминалната коалиција СДСМ-ДУИ истите ги има ветено на поединци близки до нив? Слепите лица денеска го одбележуваат 15. октомври, меѓународниот ден на белиот стап, символ и помагало на слепите лица. Иако минатите години многу се говореше, а беа направени законски измени, овие лица и понатаму имаат многу проблеми во движењето. Суаре Талишан е роден со 99% оштетен вид. Живее сама, пораснал во домот без родители 11. октомври. На 15. октомври секоја година ја повторува истата порака. Дозволете ни да живееме без нашиот вид. Тој живее во населбата Ново Лисиче, дојде сам, како што вели го знае секој дел од неговиот стан до главната улица. Најголем проблем за него е преминувањето на крстосницата. Бидејќи онаму каде нема звучна сигнализација на семафорите, мора да има помош од некого за да ја помине. Заедно со него ја поминавме фреквентната улица, која нема звучна сигнализација. Суарет од коалицијата менуваме, вели дека среќа има граѓани кои кога ќе ги замоли, заедно преминува улица. Самиот град, дали така е проектиран или слично, е неурбанистички планиран за потребите на нас, слепите лица. Знаете, а што ако нема некој да ви помогне на семафор? Ке си чекаш? Што да ви кажам? Ке си чекам? Во Скопје само на три крстосници има сигнализирачки звучни семафори, вели Суарет. Нема секаде патеки, а она што е загрижувачки, нема ниту бел стап за секој од нив. Според нивните истражувања, само 1% има пристап во градот Скопје за лицата со попречен вид. Од наредната година, белиот стап, кој треба да сигнализира каде има препрека на патот, ќе биде на товар на фондот. Смарт стапчето е многу добро, каде што, да речеме, тој детектира бандери, да речеме, издигна простор и он вибрира, и он кажува. Значи, те предупредува, дали нешто пред тебе ќе има, дали нешто ќе се случи, значи, колку толку е олеснителна околност. На нас не е проблем кога ќе се воиши во автобус, ние не знаеме на која станица се симнеме, или ја треба сега да ги бројам станиците од тука до, да речеме, до железничка, или да прашам некој на која станица сум, да можам да се симнам. За него е важно да се вложи во образовниот систем, кај слепите деца. Во Македонија има 2500 луѓе со оштетен вид. Тие своето образование го почнуваат во училиштето за слепи лица Димитар Влахов. Од понеделник, културните институции и уметниците ќе може да аплицираат онлайн на конкурсот за поддршка на проекти од национален интерес во културата за 2023 година. Системот ќе биде отворен на националниот портал Е-услуги, а не како лани преку интернет страницата на Министерството за култура. Системот за аплицирање ќе биде отворен еден месец до 17. ноември. Министерката за култура Бисера Костадиновска-Стојчевска рече дека промената се прави со цел дополнително да се поедностави процедурата, а апликантите директно да можат да ги преземаат и да ги прикачуваат документите, како уверение за државјанство, увид во тековна состојба и слично. Техничките упатства и поддршката при регистрирањето корисниците ќе може да ги најдат на веб страницата на услуги.gov.mk, како и преку контакт центарот на овој портал.
Власта има купи ден политика. Во културата, министерката покажува тотално непознавање. Критикуваат од ВМРО да ПМНЕ. Според нив, конкурсот е објавен предоцна и со тоа е прекршен законот. Тоа е кршење на Законот за култура, член 62. Во обичаениот тајминг за објавување на конкурсот секогаш бил до 5 септември. Сето ова ќе влијае на именување на стручните комисии со задоснување, кратење на рокот за одлучување и објавување на годишната програма и реализација на проекти безмалку во мај 2023 година. Значи, повторно ќе имаме половина година изгубена како и ова. 12 учесници од Нова Градишка во Хрватска, кои вчера почнаа да го трчаат 15-тиот ултрамаратон во чест на Тоше Проески, предмалку стигнаа на Скопскиот плоштад, попатна станица до Крушево. Во центарот на Скопје е Мирјана Мирчевска-Јовановиќ. Мими, очигледно и по 15 години, Балканот не го заборава Тоше Проевски и е мотивација за овие екстремни спортисти. Тања, да, по 15 години Балканот и сите ние не го забораваме Тоше Проевски, најголемата музичка звезда во Македонија, која што и ден денеска ги слуша песните, се сеќава и тагува по него. Од Мала Градишка од Хрватска, прва станица, площад од Скопје, площад од Македонија Скопје, наум се сиграте, толку време трчате, толку луѓе, утре заминувате во вечното, почиваните по Македонија. Да, како што кажавте, 15 депутат, 12 македонски спортисти, вчера на 14 октомври, 16 часот и 30 минути, од Нова Градишка, од местото каде што полета државниот хеликоптер со телото на Тоше, каде што во ден денеска изграден споменик на Тоше, стартуваја 12 македонски спортисти. Денеска во 18 часот стигнаа на площад од Македонија во Скопје, каде што има мала пауза и во 21 часот ќе продолжат да трчаме за Крушево. Во Крушево се очекува да пристигнеме утре, 16 октомври, точно во 12 часот на план на нажимење на училиште на Тоше Проевски. Како трчавте, како се менувате? Самиот старт започна до излезот на Нова Градишка. Трчавме заедно, значи трчавме учесници. После тоа почна трчањето на Србиво штапетно. Маратонците се минуваја на расстојање од 7 до 10 км. Благодарам за почивањето. Тања, инако најстариот учесник во овој маратон е човек кој има 70 години. Да не го заборавиме делото, ликот и сите оние песни на Тоше Проевски. Мими, ви благодарам. Ви благодариме за вниманието. Се гледаме во вечерните вести. Пријатно.